СДСМ секојдневно се обидува да стапи во контакт со ВМРО ДПМН за да продолжат меѓупартиските преговори околу уставните измени. Ама од другата страна нема одговор, изјави премиерот и председател на владеачката партија Димитар Ковачевски од Куманово. Кога амандманите за промена на уставот ќе се најдат на владина седница се уште не се знае. А според Ковачевски добрата вест е тоа што веќе опозицијата не ја оспорувала нивната содржина за вметнување на бугарите и другите народи во македонскиот устав, иако поединечното преговарање со пратениците се најавува како план Б доколку не најдат заеднички јазик со партијата на Мицкоски. Премиерот вели дека надвор од собранието немал комуникација со нив. Бојан Маричич е дел од работната група, тој е тука со мене и он секој ден се јавува во ВМРО ДПМН за да види дали се подготвени да седнат да разговараат. Кога ќе има позитивен одговор, тој ќе ви информира. Јас комуникација со ниту еден пратеник немам, без разлика од која политичка партија е, надвор од процесите во собранието. Гледам дека сега излезот го гледаат во нарачани анкети, кај што тие анкети кога ги видите, они мора да му нарачаат анкета на професорот доктор Мицковски Христијан, за да може да се врати у игра веројатно. Па вели, он има толкав рейтинг, другите немаат ни рейтинг, он само има рейтинг, и се добро, и тера он со неговиот рейтинг, ама треба да се носат одлуки. Ја разбираме паниката и стравот од пораз на СДС кој се гледа под двојното водство кое го има ВМРО ДПМН на сите релевантни анкети. Реагира од опозицијската партија, откаде нагласуваа дека промена на партискиот став за уставните измени нема. Наместо да го трошат времето на јавноста додека се заглавени во криминалот и корупцијата, им порачуваме да не ја манипулираат јавноста со телефонски повици кон ВМРО ДПМН и пратеничката група. Ставот за уставни измени е затворена тема. Уставни измени под бугарски диктат нема да има. Нека кажат кој од предлозите на ВМРО ДПМН го прифаќаат ако воопшто сакаат вистинско решение. Стои во одговорот од ВМРО ДПМН. Сепак очекувањата на владата се дека процедурата за уставните измени ќе почне во јули, а ќе заврши кон крајот на годината заедно со скрининг процесот, пошто би се одржала втората меѓувладена конференција со Унијата.